бизнес инкубаторите го негуваат развојот на предприемнички компании и воедно им помагаат да го преживеат периодот на започнување со бизнисот, кога се најранливи и секако им помагаат да го прошират својот бизнис. Главната цел на овие програми за бизнес инкубација е да се создадат нови компании кои ќе креираат нови работни места, а со тоа и богатство во тие региони. Денеска, како што беше веќе наведено, темата на сесијата е дали бизнес инкубацијата функционира и како може да работи. Според мене една од поинтересните теми со кои што ова измината недела беа присутни на неделата на предприемништво. Веројатно, клучното прашање со кое што се соочува секој млад човек е како да се почне бизнес, како да се најде вработување, како тој бизнес да биде одржлив. Овие дилеми ги мачат не само овај луѓето кај нас, туку и секаде во светот. Меѓутоа, веројатно, дилемата е поизразена во нашите услови со оглед на економската состојба на големиот број невработени кои што ги има кај нас и особено во време на криза каква што е актуелнава. The YES Foundation and the Agency for the Promotion of Entrepreneurship in the Republic of Macedonia, I think, are working towards the common goal of strengthening domestic innovation and creativity by stimulating the entrepreneurial spirit in the youth of today. And before coming here, I thought I would remind myself of the basic principles of what the definition of entrepreneurship was, and to try and understand more widely what that context was in Macedonia. And I came across a couple of definitions. The first one was a person who organizes and manages any enterprise, especially a business, usually with considerable initiative and risk. Another definition was one person who starts a business or another venture that promises economic gain, but that also entails risk. ПСМ Фондацијата и Агенцијата за поддршка на предприемништвото на Република Македонија ја препознаа потребата и волјата на младите луѓе од земјава да бидат мотивирани, охрабрени и поддржани на нивниот пат да станат успешни предприемачи. Младите во Македонија имаат одличен потенцијал за развој на успешни предприемачи, поседуваат солидно образование и креативност. ПСМ инкубаторот со своите активности работи на нивниот недостаток од мотивација и предприемачки вештини. Ги подучува да размислуваат во насока на реализирање на бизнис потфати, ги едуцира и поддржува се во насока на создавање нови почетни бизниси. Скоро 50% од бизнисите во Европа доживуваат неуспех во првите 5 години од нивното постоење. Докажано е дека тоа е последица од тоа што 70% од предприемачите не се доволно спремни за водење бизнис. Дури 90% од нив не ја испитуваат својата бизнис идеја од аспектот на пазарот пред да започнат да се занимаваат со одреден бизнис. Предприемачите обично сметаат дека финансирањето е најголем проблем. Меѓутоа, праксата друго зборува. Најголем проблем е неиспитаната работна идеја од аспект на пазарот и недоволното знаење во врска со тоа како се води бизнис. Во сите развиени земји инкубаторите постојат во значителен број како еден од начините за потикнување на приватната иницијатива и креативноста во технологијата и бизнисот. Ги поддржуваат државите, универзитетите, општините и бизнис заедницата во различен сооднос. Почетоците се некаде 59-та година во САД, се спомнува индустријскиот центар Батавија во Њујорк, а особен подем инкубаторите имаат од 1980-та година понаваму. Светските искуства во овој домен се различни, но проценката е дека во развиените земји постои барем 10 пати поголема поддршка отколку во Македонија, на што ја базирам оваа теза. Например, во Соединетите држави постојат преку 1000 инкубатори. Во голем дел ги движи приватна иницијатива, имаат 27.000 фирми-станари и вработуваат околу 100.000 луѓе.
Ако ова се сведе во македонски рамки, според бројот на население, ние би требало да имаме 7 инкубатори, со 200 фирми и со околу 700 вработени во почетни бизнеси. Примарна цел на секој бизнес инкубатор е да произведе значи успешни бизнеси, кои ќе може саме да оперираат и да функционираат беспрекорно. Веројатноста за успех на еден бизнес е многу поголема кога е сместена во една сигурна средина, каде што добиваат помош од, во секој случај, од менеджмент, кој има малку поголемо искуство од нив. Значи, не станува збор конкретно ке назви инкубаторот, имаме многу добри IT експерти. Меѓутоа, оно што им недостасува и оно што го сретнуваме ние како проблем е недостатокот од оние меки вештини, преговарање, комуникација, нетворкинг, мрежување, како и некои конкретни бизнес вештини. Значи, инкубаторот има за цел да им понуди, значи, на сите оние луѓе, во конкретниот случај ние се фокусираме на младите луѓе, значи, не само простор, значи, каде што ќе може да го лоцираат својот бизнес, туку пред се една пријатна средина за работа. Како државата и владените институции да се вклучат повеќе во обезбедување повеќе можности младите луѓе да дојдат до свој бизнис и како тој бизнис да го направат одржлив и успешен. So the notion of being enterprising is the ability to respond to change, taking risks, innovating and generating and implementing new ideas and new ways of doing things. But without taking risks, innovation and creativity would be absent in many aspects of our day-to-day lives. And it's for that reason that I think that we can collectively need to support the entrepreneurial spirit within Macedonia, but also beyond Macedonia's borders, especially as we now work in a global market. Risks are an everyday feature of our lives in business and politics, just driving the streets. They're an everyday facet of our lives. And in many ways, it's that risk-taking that underpins the entrepreneurial spirit and endeavor. Главната цел е креативните идеи да бидат претворени во бизнис. Токму поради овој карактер на бизнис инкубаторот, тој добива апсолутна подршка од Општина Газибаба. Може би во овој момент таа не е изразена со финансиска подршка, поради ограничените фискални и финансиски капацитети во овој почетен период од децентрализацијата во нашата држава, но затоа Општина Газибаба презема одредени активности кои се вградени во стратегијата за локален економски развој на општината, а се во функција на стартап компаниите и малите и средни предпријатија. Во таа насока во наредниот период, а во партнерство со Општина Велење и десетина други институции од Југоисточна Европа и Европската Унија, ќе аплицираме за финансиска подршка на проектот Предприемачка мрежа на региони и градови. Во Европа, државите се позначително инволвирани во подршката на инкубаторите, постојат околу 900 инкубатори, а проценка е дека само во Велика Британија се 300. Во Македонија, значајот на подршка на почетни бизнеси е дури поголем отколку во развиените земји. Почетните бизнеси најчесто ангажираат млади луѓе, каде во случајот на Македонија невработеноста е двојна од просекот. Ти раѓаат нови идеи и технологии, во што Македонија исто така многу заостанува. Иновациите, нивната комерцијализација и предприемачкиот капитал, приватни или државни инвестициони фондови, за нивна реализација, кај нас е исто така малку позната категорија. Како споредба, во ЕСАД инвестирањето во почетни бизнеси и нови идеи е во најголем дел профитабилна дејност на приватните инвестициски фондови. For the United Kingdom, we attach special importance to the concept of entrepreneurship. In the current financial climate, we believe that it is especially important that the spirit of entrepreneurship be driven and be supported, because it is our belief that it will help spark the global economic recovery, not just from a British point of view or a European point of view, but also globally. These troubled times mean that we need entrepreneurs now more than ever.
fresh thinkers who are capable of identifying and targeting new business opportunities, are able to apply their talents and overcome the obstacles that may be ahead of them to make their ideas become a reality. In order to do this, we need to reframe the current financial challenges that we face, not as obstacles, but clearly as massive opportunities for entrepreneurs to exploit and take advantage of. Кога започнувате собствен бизнис, најтешкото и најважно нешто е како да направите продажба. Понатаму како да ги лоцирате вашите потенцијални клиенти, како да остварите контакти, кој кого познава, како да придете некому, да му продадете и секако да го задржите тој клиент. Секогаш имајте на ум дека присуствување на настани и размена на бизнис картички е едно, додека вистинското поврзување со контактите е сосема друга работа. Бизнес инкубаторот е сместен во Општина Гази Баба во населбата Автокоманда во рамките на студентскиот дом Стив Наумов. И освен на клише дека даваме простор, денес еден од презентирите многу го поентираше со тоа дека најбитното е тоа што ние им даваме нив пријатна средина за работа, им даваме една палета од сет од услуги кои не ги добиваат доколку се сместат на друго место, на пример во било кој бизнес центар кога отидат, они само добиваат канцеларија и тоа е тоа. Кај нас добиваат можност значи за мрежување, нетворкинг, значи контакти со други луѓе кои имаат слични или исти интереси, работат на исти или слични проекти, ги сретнуваат со истите или слични проблеми. Возможуваме обуки на најразлични теми, почнувајќи од меки вештини, значи soft skills, преговарање, комуникација, креативно решавање на проблеми и така натаму, па се до конкретни бизнес вештини, почнувајќи од проектен менеджмент, маркетинг, продажба и така натаму. Освен ова, значи исто така му возможуваме и нешто што како почетни бизнеси тешко може да го добијат, а тоа е да дојдат до кеш. Значи преку кредит се разбира, во соработка значи со фондацијата Институт отворено општество Македонија, преку ИК банка, значи имаме кредитна линија која е 300.000 евра, која е наменета исклучиво за стартап бизнеси. Докажано е дека само околу 3% од луѓето во светот поседуваат талент за предприемништво, односно талент за водење бизнис, без разлика на тоа колку се образовани. Затоа, оние кои немаат талент, мораат да стекнат одредени знаења кои им се потребни за успешно започнување и водење на мал бизнис. Такава одредена мера ќе се надомести она што природата не им го дала. Затоа постојат посебни обуки кои не се исто што и учењето во школа или факултет, како што некои можат да помислат. Општината е активно вклучена од самот почеток, значи од пред 2 години, зедовме активно учество, дадовме максимална поддршка во отпочнување на работата на овој бизнес инкубатор. Ние помогнавме околу уредување на целиот тој простор околу инкубаторот, правењето на паркингот, значи она инфраструктурна подготовка ја направивме. Воедно даваме максимална поддршка и околу лобирањето, значи во сите наши институции се со цел да го презентираме проектов што тоа значи, подобро представување и се надеваме дека еве ќе најде на позитивен одзив. Досега имаме одлична соработка и со министерствата. Таму им е потребно сега одредени простори дополнителни, работиме и на тоа поле. Значи, општината се вклучи од самиот почеток со максимална поддршка. It needs a number of things. First of all, they need an idea. They need an idea that will work. They also need energy. They need enthusiasm. They need self-belief. The most important thing is self-belief. If you don't believe in it, why should anybody else believe in it? I have been talking to young people while I've been here. I say the most important thing is self-belief. And I will tell you a quick story. I say to them, remember the bumblebee. If you look at the bumblebee and you study aerodynamics, he is too heavy, he is the wrong shape, his wings are too small, and he flaps them too slowly. Every piece of academic will tell you he cannot fly, and yet he flies. The reason he flies, because he believed he could. And if you want to be an entrepreneur, remember the bumblebee and be prepared to try and fly
when other people say you can't. That it's a very important part of the development of a country. And one of the concerns that I have is that there is so much foreign investment coming in here. It needs to be balanced with grow your own, local businesses growing up. So we need to put, in the whole region, we need to put more emphasis on growing our own businesses and local businesses to balance out the foreign investment. You don't want to be all one way or all the other. You want to have a balance. Young people in most countries are where the future is. Older people, it's much more difficult to get them to change. But with young people, they've got the ideas, they understand technology. I am old. I'm before mobile phones, I'm before internet, I'm before Facebook, I'm before Farmville. Young people understand all these things, and they have the ideas. The older somebody gets, the more difficult it is to be entrepreneurial, because I often do a test and I say to young people, if you had another eye, where would you put the third eye? Now, if you talk to older people, they always say on the back of your head. Right? And I say, why? My neck works, I can turn my head. And yet if you talk to a young child, they say, I'll have it on the end of my finger. Then I can look around corners and see whether mother is coming and so on. And that's the sort of person you've got to be, the sort of person that says, hey, I'll have my third eye on my end of my finger or on the end of my toe. What is the role of the small and medium enterprises in one country's, in the development of one country's economy? They're absolutely critical. Over half the businesses in the UK are small businesses. In Turkey, where I am living at the moment, nearly all of them are small businesses. 99.8% of the businesses of Turkey are small, medium enterprises. So they're absolutely critical. And those are the people, the small businesses can move quickly. You know, we have seen what happens to big businesses over the recession. You know, they get into all sorts of trouble because they cannot move quickly. Small business can adapt and change very quickly. They are critical. And if you look at a place like Macedonia, it is the people, the young people of Macedonia starting small businesses that are the future of this country. Do you think that this time when the world is facing the financial crisis, it's actually a good time for one person to start a business? Absolutely critical. It's the big ones that are falling over. Young, and so often you find you get far more startup businesses during a crisis of this sort, because young people don't want to sit around doing nothing, but the jobs are going because from the big companies, so you get far more startup businesses. And if we support them, we give them the right advice, give them the right training, give them the right support, they will bring Macedonia out of the crisis quicker than if you wait for some big company to come in and try and take Macedonian money back to Europe or the States or whatever. What do you think about women entrepreneurs? Are they any different from men? Women are much better at running a business than men, because women are brilliant. If you look at a small business, you have to do lots of things. You have to be accounting, you have to be marketing, you have to be operations. Women can do lots of things at once, right? You watch a mother getting ready for school, and she is dressing the child, she is getting breakfast, she is putting things in the washing machine, doing all sorts of things. A man cannot walk and chew gum at the same time. If you ask a man to do three jobs on a Saturday, and the first one means he has to glue two things together, he won't start the second job once he has done the gluing. He will stop and look at the glue until it is set, and then he will carry on with the job. So women are critical. Women run really good businesses. They need less money to start. They have much better financial control. Women should run businesses before men. First of all, they have to have a lot of energy. If you're not energetic, you're not going to be successful. They need to surround themselves with good people and find good advisory boards and good people to help them launch their business. Because if they're good at one thing, they may not be good at another. And an entrepreneur needs help in marketing, in management, in finance, as well as having a really great idea, a great product or service to sell.
So you need to surround yourself with really good people. За да бидеш успешен во било што треба да сакаш да го правиш тоа. Значи, за да бидеш успешен во бизнисот, претпоставам дека, барам моето мислење, тоа дека треба да сакаш да го правиш тоа, значи што си се решил да го правиш. Значи, глупо би било да избереш бизнис во кој што не се наоѓаш себе си, не се поклопува со твоите желби, интереси и хобија. Второ, упорно, значи не треба да се откажуваш. Во Европа, а самото денли ке назвам, Македонија како дел од Европа, неуспехот се казнува и на неуспехот не се гледа баш благонаклона. Додека во Америка, значи неуспехот не е толку страшен, значи ако не си успел еднаш, кога си започнал бизнес, си пропаднал, значи бизнесот пропаднал, ќе почнеш нов. Зборот предприемништво има многу значења. Од една страна теоретски, предприемач е пионер. Личност која почнува нови работи и поседува исклучителни карактеристики, кои ретко кој друг ги има. Од друга страна, секој кој што сака да работи сам, може да се именува како предприемач. Зборот предприемач доаѓа од францускиот збор entreprendre, што значи да превземаш. Во бизнис контекст, ова значи да отпочнеш бизнис. There are a lot of really successful entrepreneurs out here who do not have a college education. One really good example in my country is a gentleman who drove trucks. And he drove big semis for a living. And in our country, you leave the semi running all night long so that if you're sleeping in the cabin, you have energy. And if you stop to go to lunch, you leave your engine running. A lot of diesel fuel was used and wasted. And he figured out a way to turn that energy into battery operated. It's called idle free. And it's a very successful business. And hopefully we will stop idling our engines and actually save energy, save money for the companies. You don't need a college education to come up with a great idea. But what he did do was he surrounds himself with really good management team and good people who have the skills and talents that he doesn't have, so he can continue to invent. Добар пример е токму инкубаторот. Значи, од инкубаторот до сега, од 26 компании, веќе некои компании се етаблирани на пазар, вработуваат луѓе. Тука низ инкубаторот помина близо 70 луѓе, така да мислам дека може да многу да помогне во намалувањето на невработеност. We've been talking a little bit this morning about the youth and the entrepreneurial spirit, and I think it's worth looking a little bit more widely at the future challenges that are ahead for the youth of Macedonia, but also the global youth. It is projected that by the year 2015, there will be 3 billion people under the age of 25 worldwide, a demographic that is 3 times more likely to be unemployed than any other. Youth entrepreneurship presents a solution to youth unemployment and addresses the need for wider economic opportunities in communities and countries. And it is only in investing in today's youth through education programs, through skills and experience-based training, that tomorrow's entrepreneurs can be inspired to follow in the footsteps of today's entrepreneurs in Macedonia. Па, значи, моето лично мислење е дека оно што е најмногу барано на пазарот на трудот се soft skills или оние вештини кои што се најзначајни и кои што врз основа на кои можеме да се прилагодиме на било кое работно место. Не велам дека техничките вештини не се толку барани или не се толку потребни за процесот на работно место. Меѓутоа, за процесот на барање работа, меѓутоа секоја работна позиција си е посебна сама за себе, како што веќе кажав, и имате доволно време и доволно обуки во компанијата за да ги совладате техничките вештини за да можете да бидете човекот на правото место во правата компанија. Меѓутоа, оние soft skills или вештини кои што треба да ги поседувате пред да влезете во компанијата се навистина многу значени и се оние кои што ќе ве одвојат од другите кандидати на тоа интервју или на апликацијата за тоа работно место.